Еве како го прославив мојот 21-ви роденден на Малдиви. Најпрво видете како ме пречека ева во соба, буквално сето ова за мене беше едно огромно изненадување затоа што ништо не очекував. Ева ми ја купила оваа слатка желка, а и торта со свеќичка. А сега еве ви едно Get Ready With Me за роденденска вечера. Ја облеков мојата омилена црвена кошула, стаив парфем, ја средив косата, облеков сандалите и еве го финалниот изглед и сега сме спремни да тераме. Е па, дечки, се соочив со уште едно изненадување затоа што Ева буквално резервирала романтична вечера на плажа. Од секогаш ми било сон да славам роденден летно време покрај плажа и ете, конечно се случи и тоа. Ја изедовме вечерата и ми донесе уште една торта. Oh, it looks so pretty. Но дуваше ветер и не можевме да ја запалиме свеќата. Happy birthday to you. Thank you, guys. I'm gonna pretend that there's fire here. Ја изедовме тортата која што беше превкусна и потоа некако магично завршивме на некоја журка. Стварно бев многу расположен, танцував цела ноќ, па таму се качивме на едно мало бродче кое што не донесе до поголемо бродче каде што имаше друга забава. И за крај сакам да ја кажам едно огромно фала на Ева за ова прекрасно искуство. Те сакам.